Гане е редукуван, гани му е басниот редуктор, спорите гане само уклучени на него, па и со четвртен вече. Исто и нивата направена така. Јас не сам знал, јас оне пат се дури и на кладба изгубих. А? Јас оне пат и на кладба за тоа изгубих. А? Јас мислех само задните влечата, ти спадна и четвртен и тоа на снег го пробаваме. На снег и